Денеска и утре, 24. и 25. август, се реализираат две активности на Универзитетот Гоце Делчев Штип, поврзани со запишувањето на студенти во прва година во академската 2015-2016 година. Покрај приемот на документи за вториот уписен рок, се врши и запишувањето на примените студенти од првиот уписен рок. Во сите наставни центри има заинтересираност за сите студиски програми, вели професор доктор Емилија Јаневиќ Ивановска, проректор за настава на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Денеска е ден кога започнува вториот уписен рок за запишување на студентите во учебната 2015-2016 и истовремено е ден кога треба да се запишуваат примените студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Така да активностите течат, денеска е понеделник, сега сите оние бројки кои што евентуално би ви интересирале, ќе бидат можеби неблагодарни да се коментират, бидејќи се до некаде 10:30, односно 11 часот од 8 часот утрово. Единствено нешто што можам да ви кажам дека во сите наставни центри и Штип како централно место на универзитетот, имаме заинтересираност скоро за сите студиски програми. Државната квота кај скоро сите студиски програми е повеќе од половина пополнета. Единствено има студиски програми кои што според очекувањата веќе немаме место во државната квота, туку имаме само кофинансирање. Тоа е на Обшта медицина на Факултетот за медицински науки, потоа англиски јазик на филолошки факултет. Имаме студиски програми каде што има понеколку места, кофинансирање тоа е исто така повеќе од половина слободно на голем број на факултети и студиски програми. Странските студенти, сите оние дополнителни квоти, исто така, интересот е во континуитет. Нешто што е одлика на сите години, немаме гужви, туку имаме така, еден релаксиран начин на кој што студентите доаѓаат, односно идните студенти доаѓаат. Имаме исто така и овој уписен рок студенти кои што делумно или целосно го завршиле своето образование надвор од Македонија, а се македонски државјани, кои што исто така согласно правилата на универзитетот си постапуваат и си ги приложуваат документите за упис. Бидејќи денеска и запишувањето на примените од првиот уписен рок, дали сте задоволни од одзивот оние кои што се запишуваат, бидејќи денеска и утре ќе се запишуваат од првиот? Па веројатно, да ви кажам, многу е релаксирано. Сега понеделник не е баш некој благодарен ден за многу рано од сабајле активности, сите они знаат дека се примени. Меѓутоа си доаѓаат, така да имаме еден континуитет, веќе до крајот на утрешниот ден ќе ги имаме званично бројките и на пријавени во вториот уписен рок и на оние кои што се запишале и во Штип и во останатите наставни центри. На тој начин прилика ќе имаме една поточна представа за тоа каде и како ни се движат запишаните нови студенти. И само уште бидејќи имаше роковите за приговори помина, имаше ли многу приговори и како беа решени? Па не, приговори генерално немаше многу, имаше само неколку кои што се однесува на делот за Факултетот за медицински науки, за академските студии, бидејќи согласно конкурсот ние имавме еден лимит на 80 поени. Со одлука на ректорска управа на универзитетот имаше неколку потенцијални студенти кои беа многу гранични со 79 и на тој начин ректорската управа реши да излезе во пресред на овие потенцијални студенти, така да приговорите беа во главно усвоени, скоро на сите, сем не е онаму каде што за такво нешто немаше место. И второ, имаше некои кои што студентите, веројатно од некое мало невнимание или неочекувано, не знаеле дека имат избор, три избора во исто време. Значи, на нашиот универзитет, да повторам уште еднаш, со оригинални документи може да се конкурира на три факултети во исто време. Е, сега они конкурирале на едниот факултет, не провериле дали ги има на вториот или на третиот избор, ги немало во одбиени, и тука настанува една мала паника во семејствата најчесто, така да успеавме тие приговори всушност да им помогнеме да си се најдат таму каде што се примени, така да и тие си усвоени нормално, бидејќи најдовме кај се наоѓаат. Запишувањето на примените кандидати од првиот уписен рок и самиот втор уписен рок продолжуваат и утре, вторник, 25 август.